ние како невладина организација Мост ќе побараме тој закон да не биде освоен од парламентот. Ќе побараме до председателот на албанскиот парламент за тоа да не биде усвоено. Додека не се земат предвид тие работи, ние ќе побараме барање и до Европската унија, кој како држава Република Албанија е задолжена да ги сослуша нашите барања, бидејќи сега бара и преговарање за Европската унија. И затоа тоа е должна Република Албанија да ни се одобри тоа што го бараме ние како македонци и како невладина организација Мост од Голобордо. Нашите три општини, кои се Општина Требишта, Општина Стеблево и Општина Острени, треба да се спојат со четири најголеми општини во другите албански општини. Со тоа нас ни се окинува сето право како македонци што постоиме во Голобордо во Албанија. И затоа тоа не треба да се случи, затоа што ние ќе го загубиме свиот идентитет во Република Албанија.